Советодавната граѓанска група Воделчево утре со почеток во 14 часот ќе одржи нов состанок во рамки на проектот соработка помеѓу полицијата и локалното население, имплементиран од страна на ОПСЕ мисијата во Скопје преку одделението за соработка со полицијата и локалното население, кој се имплементира на територијата на Република Македонија. Состанокот ќе се одржи во салата за состаноци во новата зграда на полициската станица во Делчево. На сите поканети представници од институциите, угостителските објекти и фирми, ќе им се презентира Законот за заштита од пушењето и Законот за јавна чистота. Своје излагање во рамки на своите надлежности ќе имаат представници од полициската станица во Делчево, од Одделението за инспекцијски надзор при локалната самоуправа, и инспектор за животна средина и комунални работи при локалната самоуправа.